И кога станува зборка и санкциите и казните, во оваа програма е предвидено доколку обезбедиме двотретинско мнозинство за да може законот за прекршоци да ни помине, во иднина санкциите за оние што плаќаат казни да бидат нивелирани според економската мок на субјектот, да не плаќаат исто фабрики кои што имаат комбинати, капацитети кои што имаат по 200, по 500 вработени и голем капитал, и мали дуќанчиња кои што имаат по еден или двајца вработени, казната да биде нивелирана според процентот на нивната економска успешност, односно според доброто што го имаат, за да не се случи помалите да пропаѓаат заради високи казни. И тоа е предвидено во оваа програма. Во оваа програма предвидени се многу мерки кои што треба животот на граѓаните да го направат подобар. Многу чекори кои што треба да ни решат многу проблеми. Многу работи поврзани со многу сфери.